Унапред, што сите мижеа, градоначалникот Захариев го виде, се уредуваат срамно заборавените делови од Штип. По повеќе од 30 години, конечно се исчисти комуналното и урбано ѓубре околу училиштето Гоце Делчев. Фрливме, можам да ви кажам, некаде околу 5 до 6 трактори ѓубре смет од овој простор. Сега овој простор ќе се користи како јавно проветна површина и ќе биде за сите, најмене за сите граѓани на град Штип. На уредувањето на просторот се работи максимално брзо. За ден два. За ден два спрема големината на работата. Ова најмногу им значи на луѓето кои овде живеат. Убаво е, супер, направено е што најна нешто направено е. Супер, супер убаво. Оше купиш ке да стаја супер. Во завршна фаза се работите и во населбата Автокоманда. Овде средивме еден поголем простор за паркирање и ја поврзавме оваа улица со горната улица, така да имаме сега една улица врска покрај гробиштата во населбата Сењак. Ги направивме тротуарите околу пинг-понг салата. Предходно се уреди просторот околу популярните Штипски кули и кај музеот. А со работа ќе се продолжи во населбите Сењак, Деснаци и Центарот. Најавуваат од општината.